Колективна оставка на огранокот на СДСМ во Виница и Делчево. Членството преминало кај Павле Трајанов. Оваа информација која од вчера е главна тема во регионот, откако на интернет се појави текст со кој наводно општинската организација на СДСМ изразува крајна разочараност од постапките на лидерот Заев. Крајно сме разочарани од предавничкото однесување на нашиот председател Зоран Заев, кој наместо да оддаде почит на загинатите полицајци, отиде во Куманово да се слика со терористите и со оние УЧК кои им даваа подршка и пукаа на полицијата. Затоа ова одлука за напуштање на СДСМ ја донесуваме едногласно со целото раководство и членство во Виница. Ги повикуваме и другите општински организации да го сторат истото до смена на Зоран Заев од председател на СДСМ. Стои во текстот кој се појави најнапред на официјалната Facebook страна на виничките социјалдемократи, а потоа и на неколку интернет портали. Сепак, дека поднале оставка и станале дел од Демократскиот сојуз на Павле Трајанов, раководството и членовите на СДСМ од Виница не знаеја. Според нив, ова е масло на политички мотивирани хакери. Најострио ги демантирам спиновите на ВМРО да ПМНЕ, кои преку лажни профили дезинформираат за општинската организација на СДСМ Виница. Обштинската организација на СДСМ Виница и јас како председател, раководството и членството ниту сме преминиле во друга партија, ниту имаме намера да го направиме тоа. Зошто некој би се одлучил на ваков чекор? Очени се обите на ВМРО ДПМНЕ да ги прекријат оставките на нивните високи владини функционери со лагел околу единството на СДСМ. Раководството на ВМРО ДПМНЕ, они кои стана околу Груевски, нека ги остават манипулациите и нека се завратат околу себе што им се случува во нивните општински комитети. Инаку, виничкиот огранок на СДСМ број околу 600 членови и тие на последните локални избори освоија 4000 гласови и 6 советнички места.